Добар ден Македонија, каде и да си, особено во маркет ако си, па поготово и во петок. Денеска имаме едно ново издание на емисијата Во ветер. Имаме еден специјален гостин за вас, да го запрашаме. После смената од Сорос, вие застанавте на едно прочуена револуција. Што ќе кажете во врска со тоа? Ја не сум револуционер, знам за прашката и за студентските протести во 68-та. Шо ме спрашуваш сега? Други си ја води и види шо направија. Да се прашував, ја друго ќе беше. Зошто тогаш некогаш не ја поддржавте емисијата Во ветер, а да дадете спонсорство преку некои фондови, да кажеме од Рокфелер, да кажеме од Сорос или па не знам Бил Гейтс? Ама вие изгледа сте ги измешале апчињата од Сабајн. Шо е работава овие теории на заговор путинистички? Не? Шо не отвориш невладина па да земеш и за медиум и за невладина, као шо некои отворија така па си земаа грант? Што е тоа циу-циу? И немој да испадне Милчин се појавил, Сорос го финансира Во ветер. Завршена приказна е ова. Знаеме дека сите премиери сакаат да патуваат. Вие напишавте и колумна за Ја врати се дома. Зошто ништо не напишавте за оваа власт? Еве кажете. Знаеш како се вика ова? Инсинуација. Ти овдека ми глумиш джандара, не новинар, дечко. Ти цело време се бариш со теории на заговор. Дали Спајдермен бил од Битола или од Русија? Знаев дека не треба да доаѓам во оваа емисија. Ај здраво! Ете толку е. А вие, драги гледачи, останете понатаму со емисијата Во ветер.